Здраво, ова е 141-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. Денешниот репертоар е Тенет на Кристофер Нолан, во кој станува збор за протагонистот, глумен од Џон Дејвид Вашингтон, член на разузнавачката служба на ЦИА, кој е најмен од страна на една мистериозна организација именувана Тенет, рекрутиран со мисија да го спречи рускиот олигарх Андреј Сатор, глумен од Кенет Брана, да ја започне Третата светска војна и го предизвика крајот на светот. Оваа премиса наликува на сосема вообичаен криминалистички трилер во рамките на општоважачката шпионажа, која се одвива на платното, се додека Нолан не го инвертира времето, односно ја преупотреби до смрт концепцијата на премотување на времето и неговото течење наназад, паралелно со праволинискиот тек на времето нанапред, не баре станува збор за две различни колони на автопат. Да разграничиме од самиот почеток неколку круцијални начела. Декларирам дека Кристофер Нолан денес не снима филмови со висока естетска вредност, туку снима блокбастери со здрава доза на забавни чинители. Неговите филмски спектакли се упростени популистички дела, наменети да се гледаат исклучиво на големото платно, затоа што представуваат спектакл за очи со оглед на тоа што неговите џебови се длабоки, благодарение на Warner Bros, студиото кое му дава стотици милиони долари, а Нолан им заработува милиарди од проекциите, па на тој начин ја има добиена добервата од студиото да ги здобие најдобрите играчки. Во случајот на Тенет, играчките и тоа како имаат удел за надополнување на визуализацијата, затоа што се составен дел од акционите секвенци, кои останатите режисери може да ги сонуваат со нивните микробуџети, а Нолан може да си допушти брканица со автомобили на автопат, да снима на бродови, но и да уништи цел авион на аеродром, што е една мултимилионска играчка која може да ја скрши без последици. Сепак, благодарен сум што се потпира во голем дел филмот на практичните специјални ефекти, употребувајќи што е можно помалку визуелни, погоден баланс според мој вкус. Филмот е работен со помош на безбедносните клишеа на Џејмс Бондовскиот манир, кај што главниот лик добива мисија која го носи на неколку екзотични места, соочувајќи се со матни ликови од подземниот криминалистички свет, што не е ништо невидено од животот на агентот 007, меѓутоа кршењето на параметрите на концептот на времето станува постапка која го доближува овој филм до потребата за деконструирање на реалноста, склоност сродна на неговиот филм Inception, иако новиот филм ја нема инвентивноста на претходниот филм во кој се засадува идеи во туѓите глави. Во новиот филм секако дека е впечатливо инвертирањето на времето и отвора нова палета на проблеми со кои мора да се соочат ликовите, кои морам да признам дека забавно беше да се гледаат како едни се движат праволиниски, а другите во обратен правец симултано. Проблемот со ова натрупување на квази научни поигрувања го забележувам во правилата кои секој автор ги поставува во своето дело, за кои сметам дека треба да се опомене. Нолан, бидејќи немам проблем со извитопирувањето на времето, тоа е доследно и убедително, иако тавтологијата е пререпетитивна. Компликациите доаѓаат во мигот кога напоменато е дека не смее да се соочи повратникот со неговиот двојник, затоа што тогаш би настанала комплетна ентропија, аксиома која 15 минути по незиното востановување е грубо прекршена од пресметката на двојниците во непосредна блискост. Тука се крие недоследниот зајак. Но Нолан се има погрижено да ги занемариме неговите сценаристички аномалии со реплики во самиот филм, за да не се преоптовариме со умобол поради нив, туку да го почувствуваме погледнатот. Нека му биде. Вашингтон воопшто не е лош избор за главната улога, затоа што има добра доза на збунетост, ароганција и самодоверба. Меѓутоа проблемот е кога треба да поверуваме дека може да ги сотре руските мафијаши со токмаци поради неговиот низок раст, најдобро воочлив кога ќе застане до двометрашката Елизабет Дебики, која глуми ладнокрвна сопруга на рускиот мафијаш, која нема повеќе љубов за него, а самиот Брана се обидува да ја скроти театралноста со бескрупулозноста на ликот.
Роберт Патисон со шарм ги зацкри неговите енигматски потфати во делото, за кои подобро е помалку да знаеме за да уживаме. Нолан создава антипатични ликови кои се продукт на самиот свет, занемен од емоции. Европските долгокоси соработници му помагаат во таа негова намера за приложување на безперспективниот, апатичен свет да изгледа и да звучи прикладно. Долгогодишниот соработник, виновникот за индиферентната визуализација Хојте ван Хојтема, со неговото умртвено сивило и синило, ја пресликува бездушноста на ликовите на колор палетата на самото светоградење. На моје огромно задоволство, Ханс Зимер не беше слободен за потребите на создавањето на музиката, затоа што ја компонира епопејата на Вилнев, Дюн, па затоа Нолан ја направи соодветната одлука да го најми скандинавецот Лудвиг Горансон, авторот на музиката на Community, Creed, Black Panther, Death Wish, Venom и The Mandalorian, кој се помачи да ја состави оркестрацијата во периодот на COVID кризата, која е воочлива од првиот кадар, удирајќи ги сетилата на гледачот и не попуштајќи до крајот на делото со својот пулсирачки амалгам на електроника со гудачка свита. Ги превртува тој нотите како што се превртуваат зборовите во репликите. Музиката знаеше да биде прегласна во поглед на диалогот на ликовите на кинопроекцијата. Дел од вината за оваа непогодност ја препишувам на Нолан, но ги окривувам и задолжените за местење на каналите на звукот. Додека е во прашање неодговорноста и несериозноста, да го опоменам работењето на вработените на Cineplex, од кои сите не се запознаени со протоколите за сместување на посетителите, флуктуирачката цена на картите и необјавувањето на достапните седишта во киносалите, кои секојдневно го менуваат терминот на прикажување. Одличната монтажерка Дженифер Лейм не може да го спаси филмот од очигледниот проблем на неиздржаната потреба за 2,5-часовното времетраење со беспотребно пролонгиран пресврт, кој сведочи за првичниот неуспех на мисијата, само за да се издолжи финалната пресметка. Ако би морал да ги рангирам филмовите на Кристофер Нолан, тогаш на највисоко место на пиедесталот би го ставил Мементо, затоа што сметам дека тоа е неговото најквалитетно дело, со чија што инверзија се послужи и новиот филм. Потоа би го вброил Dunkirk, Inception, па Tenet, некаде би го вгнездил околу Insomnia, над Интерстелар, до Престиж, Бетмените и останатите филмски остварувања. Tenet е изгледен епигон кој што е најблизок можеби до Inception. Tenet не успева да воспостави корелација помеѓу гледачите и ликовите, некаква нераскинлива ковалентна врска на емотивен план, па да им биде грижа за нивните животи во оваа 2,5-часовна брканица наназад и нанапред, сугерирана од палиндромскиот наслов. Безволните ликови, за жал, стана конститутивен дел од неговата филмска поетика, меѓутоа Tenet пати од дефицит на идеи кои ќе ја надоградат замислата за поигрување со времето, која не се реализира на повеќе нивоа, иако има огромен потенцијал за амалгамирање со други нишки, за непречено да се постигнат варијации или па пермутации на неговите наличја. Овој филм представува легура на жанровските тропи на шпионскиот филм и поигрувањето со координатите на времето, кои режисерот Кристофер Нолан неретко ги негува во неговата филмографија, создавајќи впечатливо дело со неговата музика и визуализација, со која ги надополнува неговите светови од кои се исцедени емоциите. Еден од малкуте блокбастери кои се прикажа во затворените киносали и драйв-ин кината во обид да се вратат средствата за потрошениот буџет со лимитирани седишта и протоколи. Блокбастер наменет за гледање во киносала, но не вреди да се ризикува животот за да се погледне делото, затоа што ниту здравјето, ниту 150 минути потрошени од животот нема да ја бидат вратени назад. Некои работи се нереверзибилни во животот. Ако морам да го евалуирам, тогаш Tenet од мене има 3,5 од 5. Доколку ви се допадна 141-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!